Апстиненцијата е модерна болест, укажува на болеста на демократијата. Луѓето се разочарани од носителите на политичката власт, зашто најчесто тие ги адресираат сопствените интереси наместо интересите на граѓаните. Значи, таа е синоним за криза на претставничката демократија. Зачука и на македонска врата, инаку Венецијанската комисија во три наврати во извештаите и препорачуваше на Македонија да го тргне цензусот од вториот изборен круг, зашто е невообичаено решение, меѓутоа етнопартиските договори не доведоа до тоа. Јас сепак се надевам дека ќе го постигнеме цензусот од 40%. Во таа функција, со сиот респект за причините и дилемите кои ги имаат граѓаните во Македонија кога не гласаат, еве, отворен повик им упатив на сите кои имаат дилеми за заедно да ги разрешиме. Се разбира, претпоставувам дека колку што има граѓани кои не излегоа, толку има и причини, но кај некои причините се слични и мислам дека тие заслужуваат одговор на дилемите. Се надевам дека моите аргументи ќе премислат многу од нив, зашто мислам дека она што го нудам и она што го правам е гаранција дека нема да ги заборавам како граѓани. Професорке, многу ретко го, можеби ниту еднаш не го коментиравте ова, мандатите на Иванов, неговото работење. Имаше неколку скандали поврзани со финансиското работење, кравати па поклони. Дали ќе направите ревизија на неговото финансиско трошење и како ги коментирате неговите два мандати, како претседател беше? Претседателот не може да ревидира финансиско работење, затоа има овластени органи во Република Македонија. Јас верувам во антикорупцијската комисија, тоа е нејзина работа, иначе јас сум ја коментирала и директно сум му укажувала на претседателот во врска со Законот за високо образование, на неодржливоста на решението и тоа мислам дека зборува за мојот критички однос кон сите. Инаку, кога зборуваме за претседатели, јас имав прилика да одговарам за моето видување во еден на еден, а можеби и во некоја друга емисија, на сите претседателски мандати. Се разбира, тоа што е добро го пофалив, тоа што е лошо го оквалификував, но во политиката, знаете како, изборниот легитимитет не смееме никогаш да го заборавиме. Во случајот се над 500.000 граѓани кои застанале зад Иванов, а недомаќинско трошење на парите, значи, јас немам точни податоци, знам за краватите сум чула, ама сега кравата како кравата, кога ќе ја споредам со скандали од невидени размери во Македонија, се разбира дека не можам да пресудам. Јас секогаш велам дека институциите се тие кои што треба да промовираат и да спроведуваат, значи, филозофија на санкционирање на сите, па и на претседателот. Се надевам. На неговите два мандати, дали, еве, вие би гласале за него повторно? А не, гласањето е лично. Јас, значи, прво и не се знае дали сум гласала за него. Јас сум го поддржала, значи, само сум ја поддржала неговата кандидатура првиот пат. Вториот пат во емисија кај Оливера ме праша дали ќе го поддржите, реков не, сега после 5 години граѓаните ќе си кажат што мислат. Инаку, поддршката... Цело време, зошто ви е толку тешко да одговорите за Иванов, госпоѓа Силјановска? Барам само глобална оценка. Како оценувате неговите два мандати? Не мора. Ама јас сум кажала, критички сум се однесувала, значи имаше нешта, јас реков дека јас, за разлика од Ѓорги Иванов, ама и за разлика од мојот противкандидат, кој 102% се согласува со лидерот, 100% ќе работам по свое. Тоа не го правеа претходните претседатели, можеби Глигоров да, се однесува и на Ѓорги Иванов, не секогаш тој постапуваше како претседател на граѓаните, имаше, како реков, на еден силно политичко влијание, но во вториот мандат мислам дека беше целосно на некаков начин на крајот анулиран или маргинализиран. И уште нешто, професорке, како ги коментирате вчерашните одлуки на антикорупцијска и повикот за А, така. Шокирана сум, шокиран, извинете, значи, додатно сум, не сум изненадена, бидејќи трендот на непотизам и фамилијаризација на вработувањето не запира во Македонија и се израдував за акцијата или реакцијата на антикорупцијска комисија, така што не знам ова со метливе. Така изгледа некако драматично, ама ја не знам колку метли до сега требаше да се искршат. Јас не видов епилог од ветувањата, ова е круна, бидејќи и шефот на штабот на мојот противник е една од фамилијарните икони во случајов, околу вработувањата. Тоа нема ништо заедничко со европските стандарди, напротив, што значи, изгледа, ткивово политичко е длабоко инфицирано. Јас ќе правам се поинаку од тоа што тие го прават. Ако не ставиме ние крај на непотизмот, ако не ставиме крај на партизацијата и политизацијата при вработувањето, од правна држава не бива ништо. Клиентелизам, кронизам, тоа се знае до што ќе доведе. Професорке, морам уште едно прашање, Повелете. Затоа што на пресот вашата партија не ни дозволија, откако заврши првиот круг, мораше ли пресот да го одржите во партија, иако сте непартиски кандидат? Мораше ли таму да го одржите пресот? Која беше пораката за тие што беа неопределени? Видете, не, јас неопределените секогаш на прво место ги ставам, дури и во мојата изјава. Тоа беше резултатите таму. Јас во мојот штаб немам систем, тоа е многу скромен. Значи, за следење на резултатите, јас се најдов таму и таму беа сите новинари. Е, сега да одиме во штабот мој да се дислоцираме, а нема таму ниту новинари, ниту инструменти за да соопштам нешто, беше невообичаено. Но, да потсетам, јас таму, мислам дека зборував како Гордана Силјановска-Давкова, во сите изјави, па дури мислам дека моето излагање имаше критична доза, не само во однос на сегашната власт, туку и на претходното, зашто реков дека ако сериозно ние не се залагаме за нова Македонска република, демократска република, која не може да обстои ако не се справи со корупцијата, со криминалот, со непотизмот, ако преговараме за примена на правото, тогаш немаме шанси да обстоиме. Денеска се шокирав, морам да кажам, во дебатата. Јас го цитирав познатиот новинар од Франкфуртер Алгемајне, познат, значи, кој што вели дали во донесувањето на Преспанскиот договор не се посегна по судска амнестија. Амнестијата е парламентарен инструмент, нема врска со судот, судот може да помилува, но вели и со притисоци, со корупција и слично. Одговорот на мојот противкандидат беше дека да, тоа е познат новинар, но дека бил пријател, шокирана сум, со Никола Груевски и дека тој влијаел врз текстот. Е, сега вие сте овде медиуми, ако на ова го надоврзам инцидентот страотен со 21, а морам да кажам и уште поголем шок за една жена како мене, коментарот на еден близок човек до партијата на власт и до мојот противкандидат во осудата и односот, квалификациите на за мене новинарска икона Снежана Лупевска, лауреат на наградата на Правниот факултет, не знам каде одиме. Дали ќе имате активности на терен за време на велигденските празници? Да, да, се разбира. Непосредни контакти со граѓаните од овој тип спремна сум. Било каде, на отворено, на школка во Источна Македонија, зашто сум, признавам, радикален екологист. Радикален екологист, да. Нема пари и вработувања што можат нашиот живот да го загрозат. Ги поддржувам, значи, ќе се видам и со неопределени луѓе, ќе шетам било каде, каде што има, а за време на велигденските празници има многу луѓе, спремна сум да одговарам секому, секаде, на сите прашања, зашто мислам дека немам што да кријам и мислам дека и како жена, и како професор, мислам дека можам да започнам нова фаза во македонската демократија, прва фаза, оти транзицијата сѐ уште е наша реалност. Мислам дека доаѓа времето на жените, и тоа на умните, на критички настроените, на неангажираните, на инспиративните, на креативните жени и најпрво ним им се обраќам. Благодарам.